Временска прогноза на телевизија Телма. Во текот на утрешниот ден не очекува стабилна временска состојба. Речиси насекаде, уште од раните утрински часови, очекуваме да биде сончево со мала до умерена облачност, а ваквото разведрување ни носи ниска минимална температура, така што утре минимумот очекуваме да биде нешто понизок во споредба со денешниот минимум, со што, како што гледаме, речиси насекаде ќе се спушти под нула. Скопје наутро -3, дневна до 7 степени, ќе има и умерена облачност, но, како што реков, стабилно со сонце речиси насекаде. Куманово и Веле 7, Тетово и Гостивар 5, Мамрово наутро -6, овде студено и преку ден, максимум до 3 степени. Крушево 4, како и во Прилеп, Битола 5 степени, Притор и Девар 6, Охрид и овде наутро температура под 0, -2, максимум до 7 степени. И во југоисточните делови од земјава ќе се задржи студено утре, рано наутро и овде речиси насекаде температура под 0, а дневната за Гевгелија и Дојран до 11 степени, така што овде ќе биде нешто попријатно преку ден со оглед на тоа што ќе биде и сончево, ќе се чувствува малку потопло. Демир, Капија и Кавадарци до 8 степени, Радовиш 7, Струмица утре максимум до 6 степени, како и во Штип. Берово и Крива Паланка 5, Свети Николи и Виница со дневна температура до 7 степени. Слична временска состојба не очекува од понеделник, но во неделак имаме природна дестабилизација на временската состојба, така што ќе се задржи променливо облачно, овие врнежи кои што ги гледаме, повеќе ги очекуваме во втората половина од денот со локална појава на нестабилност, што значи во делови од земјава ќе имаме краткотрајни врнежи од дожд, а на планините можни на некои повисоки места врнежите од дожд да преминуваат во врнежи од снег. Нема некоја поголема промена кај температурата, наутро во недела од -5 до 0, дневна до 12. И веќе од понеделник повторно не следува период на стабилна временска состојба со повеќе сонце, студено наутро, но без промени кај температурата преку ден. Минимумот во понеделник од -6 до 2, во вторник од -3 до 3, а дневната во понеделник до 12, вторник во интервал од 7 до 13 степени. Ви благодарам на довербата и вниманието. Пријатно!